1. Prvo izgore, a potoavo srce do nas Skopje, nik na nov objekt ili potočno rečeno divogradba. Освен тоа што нема дозвола за градба на објект кај трговскиот центар Мавровка, никој не знае кој е инвеститорот. Гостин во Вестите е градоначалникот на Скопје, господинот Петр Шилегов, кој во моментов е заедно со нашата колешка Ивана Рамаданова. Ивана, најнапред добар ден за двајцата и еве, ако може, првото прашање нека биде од мене, како е можно во срцето на главниот град да никне толков објект, а никој да не знае кој е инвеститорот, барем така тврдат? Един добар ден и од мене. Со мене мој денешен соговорник и, како што кажа, градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов. Господине Шилегов, добар ден и благодариме што прифативте да гостувате во ова издание. Моето прво прашање и прашање од студиото. Како е можно да никне во град Скопје, по центарот на град Скопје, објект кој што не знаеме кој го гради? Најпрво, добар ден, благодарам за поканата. Како е можно? Од аспект на град Скопје сега зборувам. Во системот на организација на градот, градежните инспекторати не се ингеренција на град Скопје, туку на општините кои што се во состав на нашиот град, а конкретниот објект се наоѓа на територија на општина Чаир. Ние, за жал, во тој систем кога е воспоставена локалната самоуправа на ваков начин, како институција немаме градежен инспекторат со кој што би можеле да интервенираме. Меѓутоа имаме определени ингеренции во врска на инспектирирањето на градежните објекти, бидејќи и мене ми беше и нелогично и неприродно таму да никнува објект. Некаде уште на почетокот на овој месец, по мој налог, инспекцијските служби на град Скопје, инспекторатот на град Скопје, излезе на лице место да утврди дали постои потребна документација, кој е градител, дали постои сообраќајно решение, дали е градилиштето обезбедено согласно законските прописи, а тоа се тие ингеренции кои што ги инспекторира градот. Констатиравме дека недостасуваат сите овие работи кои што ги набројав, се обративме до надлежните институции, до општина Чаир, до инспекцијскиот совет и до Министерството за внатрешни работи со цел да ги известиме за аномалијата што се случува во градот. Тој допис до инспекцијскиот совет е пратен на 9 јули годинава заедно со записникот за констатирана состојба и добив пред два дена известување од страна на инспекцијскиот совет дека ќе изврша заеднички инспекцијски надзор со надлежната општина, односно градежниот инспекторат на општина Чаир. Тоа е тоа што ние можевме да го направиме. Јас очекувам дека механизмите на институциите, она што е предвидено како нивна ингеренција, конкретно во случај градежниот инспекторат на општина Чаир, ќе излезе на лице место и таа аномалија ќе биде отстранета. Кога сме веќе на локацијата околу Мавровка и околу Битпазар, моето следно прашање, неколку пати спомнавте дека ќе се затвори дивиот премин кај Битпазар, докаде сте со таа постапка? Лани вршевме реконструкција целосна на булеварот Крстен Мисирков на Битпазар и во договор со општина Чаир, бидејќи тој пешачки мост е нивни, донација примена од страна на општината, требаше да го способат со цел градот да го затвори дивиот премин, комуникацијата, да речам, биде непречена. За жал, веројатно и заради пандемијата и заради сите настани што ни се случуваат, тоа се уште не е во целосна функција ставен пешачкиот мост, како би можеле ние да го затвориме преминот. Од друга страна, имајќи ги во предвид прописите кои што постојат, ние не можеме да нацртаме пешачки премин баш заради постоењето на мостот и тука некаде последните информации што ги имаме дека општина Чаир интензивно работи на успособување на лифтовите и чистење на мостот, како од која би се ставил еднаш во функција да може тука градот да ја постави и банкините и оградата која што е во целиот низ на булеварот Крстен Мисирков. Ја верувам дека тука многу брзо ќе имаме и добра соработка со општината и дека брзо ќе се ефектуира целиот тој проблем. Ако го затвориме сега, фактички природниот тек на луѓето од едната на другата страна на булеварот и самиот пазар ќе бидат екскомуницирани, што не е интенција и не е цел нити на градот, верувам, нити на општината. Уште за еден проблем граѓаните околу таа општина таму реагираат, а тоа е дека трафиките кои што се наоѓаат на самата улица, на самиот тротоар не се отстранети. Стрикно зборувам за Али Тобако. Што со таквите објекти? Дозволи за поставување на времени објекти издаваат општините и нивното дислоцирање исто така надлежност на самата општина. Јас не знам во конкретниот случај дали постои решение за поставување на таков времен објект издадено од страна на општина Чаир, дали ако постои тоа решение тоа е отповикано. Во секој случај институцијата која што е одговорна за постоење на времени објекти не е градот,
туку се општините од територија на градот. Добар дел од општините во градот превзема мерки за отстранување на таков тип на објекти. Воколку е тоа избор на граѓаните на општина Чаир, веројатно општина Чаир ќе треба соодветни акти да донесе. А ние како град единствено што работиме, вршиме инспекторирање на дел од работењето на деловните субјекти. Сега малку ќе чепнеме дел од политиката. Вашиот сопартиец Фатмир Бетики денеска изјави дека СДСМ нема никаков проблем да кандидира премиер Албанец. Да ми кажете, ако воопшто сте запознаени, до каде се преговорите за нова влада и дали СДСМ воопшто има никаков проблем за премиер Албанец? Никогаш не бил етничката припадност на било кој граѓанин пречка за остварување на било која функција или за поддршка од страна на Социјалдемократскиот сојуз за извршување на било која функција. Многу поспорен беше начинот на кој што тоа се наметнува во целата кампања, меѓутоа јас повише сакам тоа да го гледам како дел од предизборниот настап на секоја политичка партија. Впрочем, ако ние имаме председател на собрание етнички албанец или не знам министри етнички албанци или не знам директори на државни институции сериозни кои што имаат етничка припадност што не е македонска, тоа не значи дека постои ексклузивитет на местото председател на влада да биде етнички македонец. Меѓутоа, убеден сум дека е тоа процес низ кој што ние треба да дојдеме по пат на договор, а не по пат на условување. Така некако наликуваше пред изборијето. Така што во тој сегмент не гледам дека било кој во нашата држава за било што би имал против. Имале министер за одбрана, албанец на крајот на денот. Небитно е, господин Агим Нухил ќе биде официјално министер до новата влада за неколку дена од сега, беше и предходно, така што тоа се за мене и релевантни прашања. Многу е битно да дојдеме како општество во целиот тој циклус заеднички, а не да биде на некој начин условување за воспоставување на политичка соработка. Јас очекувам дека е можно да има ретерирање од таков тип на условување како заеднички ми дошле до определена цел. Социјалдемократска сојуз на Македонија е транспарентна партија. Секогаш кога се озреваат работи кои што сме спремни или се спремни за споделување со јавноста, ќе бидат споделени со јавноста. Јас цврсто верувам дека СДСМ како победничка партија, како победничка коалиција на изминативе парламентарни избори, да почекаме ДИК да ги прогласи за конечни резултатите, ќе биде всушност главниот политички носител на новата влада на Република Северна Македонија. Благодарам уште на гостувањето во вестите. Един доколку немаш прашање, имам едно прашање да се надополнам само кога сме веќе кај политиката, бидејќи нели и во изборната кампања лидерот на СДСМ Зоран Заев постојано говореше дека е време малку дуи да се одмори да оди во опозиција. Дали и господинот Петре Шилегов го дели истиот став како и Зоран Заев? Дали го делите истиот став со господинот Зоран Заев дека дуи треба да оди во опозиција? Не, прашањето на состав на политичко-парламентарно мнозинство е прашање на разговори со политичките субјекти. Дел од работите што ДУИ ги постави како услов, веројатно не и дава на соодветен одговор во текот на предизборната кампања. Така што велам, мислам дека тој малку адреналин политички што се крева во текот на предизборието треба сите да го спуштат и рационално да разговараме, затоа што сметам дека сите ние кои што сме дел од политичкиот живот, кои што носиме одлуки, тоа се одлуки сериозни од кои што зависи иднината и на државата и на нашите граѓани, треба да ги извлечеме најрационалните и најоптималните решенија. Оно што знаеме дека ние не треба да губиме премногу време за состав на новата влада, затоа што имаме сериозни натоложени проблеми во државата. Треба да ги започнеме процесите на отварање на преговори за членство во Европска унија, треба да го извадиме најдоброто што можеме од општеството, од државата и на индивидуално и на политичко ниво, со цел да што е можно конечно побргу Македонија почне да граби кон еден подобар живот како што заслужуваат и граѓаните, како што веќе го имаме и во нашето соседство, кај што ги гледаме земите членки на Европската унија, како рапидно го качуваат и стандардот на општеството и стандардот на луѓето. Благодарам уште еднаш. Еден засега толку со информациите од овде од градскиот парк пред град Скопје. Доколку немаш повеќе прашања, ја би се одјавил. Толку и од студиото, Ивана, ви благодарам и на тебе и на градоначалникот на Скопје за вклучувањето во живо во овие вести. Ние продолжуваме